Здраво, драги ученици, и добре дойдохте во е-учебница на час по македонски јазик. Јас сум Бурбуќа Алиев, предавам македонски јазик во основно училиште Стик Балтетово. Ова видеонастава е наменето за ученици од пето одделение. Денес ние ќе имаме нова наставна содржина за лав и лисица. Цели за овој час се ученикот да препознава басна како вид прозен текст, да се оспособува за слушање, разбирање и откривање на елементите на басната, место на случување, настани ликови, идеја, тема и порака. Лав и лисица, Езоп. Јас сега ќе читам изразно, а вие ќе ме следите внимателно. Ќе ве замолам пред себе да имате бела лист хартија и молив за пишување, за да ги напишете следниве примери што ги имаме за придавки, именки и за глаголи. Прочитај ја внимателно басната и постапи според барањата. Лав и лисица. Остарел лавот и не можел веќе сам со својата сила да си прибавува храна. Затоа решил да најде друг начин за ловење. Се повлекол во една пештера, се испружил таму и објавил дека е тешко болен. Така ги фатил и ги изел сите оние животни што дошле да го видат. Отишла и лисицата да го посети лавот. Таа веднаш ја разбрала неговата итрина. Застанала подалеку од пештерата и го запрашала лавот како е, како се чувствува во болеста. Тој одговорил: «Лошо, не сумарен, а ти зошто не влезеш?» Лисицата тогаш рекла: «Јас би влегла, ама гледам многу трагови кои влегуваат во твојата пештера, а ниеден не излегува надвор». Значи сега треба да ги пронајдеме придавките и меките и глаголите во текстот и да ги распоредиме во табелата. Значи придавки се арен, тешко и болен, а и меки се лавот, лисицата, ловење, посети, пештера, животни и трина, болеста. Глаголи што може да ги најдеме во тексто: излегува, дошле, остарел, најде, влезеш, изел, можел, решил, одговорил, патил, прибавува, повлекол, испружил, објавил, чувствува, гледам, отишла, разбрала и запрашала. Карактеристиките на животните кои се спомнуваат во басната. Лавот секогаш можеме да го најдеме во басните дека е како крал на животните во сите и во сите буди чувство на страв. Лав е силен, лут, стар, крал и болен. А лисицата е итра, паметна и лакома. Одговори на прашањата. Вие треба да ги пишувате следниве прашања. Кои животни се главни ликови во басната? Значи, главни ликови во басната се лав и лисица. Зашто лавот не можел веќе сам да си прибавува храна? Како лавот ги ловел животните кои доаѓале да го посетат? Како ја оценуваш постапката на лавот? Како ја оценуваш постапката на лисицата? Која е поуката која ни ја испраќа басната? Значи, за на крај може да кажаме една морална поука дека внимателна предпазливост вреди многу. Ви благодарам што го следевте часот по македонски јазик на е-учебница. Ви посакувам успех!